Природата со своите феномени не престанува да ги воодушевува луѓето. Особено интересни се контрастите во различни природни состојби и појави. Нив највозбудливо ги доживуваат децата, иако и многу возрасни подзабораваат на природните феномени во зимски услови. Оние Кочанчани кои вчера или денеска излегле кон повисоките делови на Осоговските планини, сигурно ги почувствувале двете годишни времиња во едно мало поднебје. Имено, додека густата магла го држи градот окован во студ и намалена видливост на надморска височина од 100 метри, како да владее вистинска пролет. Топлото сонце создава неповторлив амбиент и прави човек да се чувствува пријатно и полетно. Контрастот на температурите е очигледен, бидејќи во магливите населени места таа се движи помеѓу нулата и 5 степени, а на планините над 15 Целзиусови степени. Ваквите состојби се идеални за полнење на акумулаторите кај граѓаните, кои покрај што токму изминатиот викенд, веќе утре на Свети Климент Охридски, имаат уште една шанса да излезат на сончевите Пониква или Пантелеи и да уживаат во чистиот воздух.